Ацка! Ацка! Тука сме! Тука сме! Под отворено небо! Под отворено небо! За тебе! За тебе! За сите починати! За сите починати! За сите повредени! За сите повредени! За правда! За правда! Правда за сите! Правда за сите! Слава им. Нека е светол патот, нека имаат малку светлина во таа темнина. Најпрво да се заблагодарам за поддршката, да се заблагодарам за почитта која се издава према Александар Глигоровски, према Мартин, према Матеј, према сите 63 ангели. Ова е чин за почит. Ова е место каде што треба да се слушне гласот. Ова е местото каде што треба да се согледа емпатијата. Не сме ние луѓе кои не треба да се сплотуваме. Не сме ние оние кои што треба да се разединуваме. Но многумина тоа го посакуваат. Сакаат да не разделат, сакаат да не разединат, сакаат, едноставно сакаат да не уништат, за они да можат да профитираат. Ние сме со вас! И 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 ние сме со вас! Тука сме за да бараме правда. Бараме правда во судница, пресуда во судница, а не пресуда на улица. Они го знаат тоа, знаат дека не е лесно да се издржи ова, но знаат дека може и да се искомплицираат ситуациите. Јас многу добро знам кој не сруши, но многу подобро знам кој ни ја подаде раката во овие наши тешки моменти. Знаев и знам како да се раздолжам, но оваа наша пуста, проклета судбина не ми го дозволува тоа, луѓе. И ние сме со вас! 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 Не е оваа капката која што мисла дека не преиначи нас. Сите ние многу пати сме прегазени, многу пати сме омаловажени, многу пати сме понижени. И затоа дојде до ова. Немаме веќе поверение во институциите. Не можеме ова повеќе вака да го трпиме. Мораме да дадеме и да го кренеме гласот. Јас во секој случај знам да се извинам, но знам и да простам. Но простувам на оние кои побараат помош, кои ја бараат помошта. Се извинувам, кои ја бараат прочката. Не можеш да и простиш на оние кои што не бараат прочка, не ја признаваат вината. Ако и прости судот на тие што направија грев, верувајте ми дека ако ќе ослободат, тие повторно истото ќе го направат. Тие повторно истата грешка ќе ја направат и затоа што мислат дека се во право. Затоа секој што има вина треба да си одговара. Секој според својата вина и својата пресуда. Ние сме со вас! Ние сме со вас! Ние сме со вас! Ние сме со вас! Јас не сум овде сам. Овде се уште 63 семејства на починати деца. Јас знам дека сам нема да можам да се борам против оваа анархија. Но знам дека заедно со нив, заедно со вас сите, можеме да дојдеме до правда, да ја изнудиме правдата во судница, вистинска правда, правда за сите, за сите починати, за сите 217 повредени, за сите следни генерации, за сѐ што е наше вредно мора да го зачуваме. Ние сме со вас! Ние сме со вас! Ние сме со вас! Ние сме со вас! Виновниците во овој момент сакаат да не испровоцираат. Тие нонстоп не понижуваат. Но и ние сме луѓе од крв и од месо. И ние имаме душа. Имаме душа, но изгорена душа, луѓе. Изгорена до пепел. Благодарам, луѓе, на поддршката. Имав многу нешто да кажам, но срцето ми трепери, душата ме боли. Куќата ја гледам, што да видам, што да слушнам, што да чујам. Драги родители, семејство и пријатели, денес е задушница. Ден кога со молитва ги споменуваме нашите најмили и ги доверуваме на Божјата љубов и милост. Денес не сме овде само да чекориме. Овде сме да сведочиме дека љубовта е посилна од смртта и дека споменот за нашите деца живее во секое наше срце. Ќе ги повикаме по име, затоа што тие не се бројки, тие се наши деца, наши радости, наши надежи. Нека секое изговорено име биде молитва. Нека секој наш чекор биде завет дека никогаш нема да ги заборавиме. Господ да ги насели во Царството Небесно, меѓу ангелите и праведниците, а нам да ни даде сила да го носиме овој тежок крст и да останеме достојни на нивната љубов и борбата за вистинска правда. Сега ќе ги прочитаме нивните имиња. Адријан Живков, Александар Алексов, Александар Глигоровски, Александар Ефремов, Александар Карадаковски, Александар Коларов, Александар Петров, Александар Стојанов, Александар Ѓоргиев, Ана Коцева, Андреј Лазаров, Андреј Панов, Андреј Стојанов, Андреа Ѓоргиевски, Божидар Минов, Бојана Закова, Виктор Јорданов, Владимир Блажев, Гордан Петрушов, Дамјан Танески, Димитар Иванов, Диме Димитриев, Драгана Минова, Иван Величков, Иван Трајчев, Ивона Антова, Игор Велков, Игорче Ѓоргиев, Ице Андов, Јове Владимиров, Јордан Чоџамов, Кети Милковска, Леонид Велков, Лепа Тасева, Марија Стрезовска, Марија Шопова, Мартин Атанасовски, Матеј Марковски, Моника Спасова, Моника Стојменова, Надица Наунова, Никола Насевски, Павел Христовски, Петар Ивановски, Сања Христова, Сара Лазарова, Сара Алексова, се извинувам, Сара Јорданова, Сара Пројковска, Спиро Стоименов, Стефан Тасевски, Стефанија Алексова, Стефанија Соколова, Стојанче Стефанов, Стојанчо Стојанов, Томас Слатков, Томче Стојанов, Тоше Богданов, Тоше Тодоровски, Филип Ивановски, Филип Стефановски, Ѓорги Василков, Ѓорги Величков, Џоко Ѓоргиев. Да застанеме во едноминутно молчење за нашите деца, за нашите ангели, за љубовта што не згаснува и споменот што вечно живее во нашите срца. Вечен спомен на нашите ангели. Драги мои роднини, пријатели, другари, соселани, колеги, ви благодарам уште еднаш за огромната поддршка која навистина многу ни значи. Сакав да покажам дека у едно вака мало место, малку луѓе, но со големо срце, со големо единство, со големо здружување, можеме да покажеме како треба да функционираме. Благодарам од срце и јас бев како вас, но не посакувам на никој да бидете како нас. Ова боли, ова теже, ова не се излекува, луѓе. Нема утеха, нема среќа, нема живот. Благодарам уште еднаш, благодарам на поддршката. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.